Сите што не сте биле тука, ве поканувам да дојдете, патот е многу лош, неразбирливо, мислам ќе ви треба теренско возило да стигнете до тука. Меѓутоа, природата е навистина фантастична. Преубав дел. Еве го и местото каде што е убиен Никола Карев. И мислам дека би бил горд кога би гледал како самите граѓани се организираат и ги уредуваат местата кои што се од навистина големо значење за Македонија. Колку и да е срамота тоа за институциите и за државата, сепак има луѓе кои што сѐ уште вистински си ја сакаат државата. А средувањето на овој простор од страна на граѓаните, мислам дека треба да биде инспирација за сите ние, дека со многу мали чекори можеме да промениме многу, ако секој од нас пред својата куќа, пред својата зграда, пред својот дом, пред јавен простор, кој што мисли дека може да го среди, со многу мал напор може да направи голема промена. Замислете што ќе се случува во целата држава ако сите ние се грижиме само за околината каде што живееме, за нашите мала, за нашите дворови. Македонија буквално ќе направи една трансформација. Не знам дали ви кликнува едно видео што го снимав од Љубљана, кај што се гледа како локалните жители сами си ги средуваат дворовите околу зградата, не чекаат сѐ од локалните власти да им го среди дворот. И ако така се однесуваме сите, ќе га бајпасираме неодговорноста и незаинтересираноста на некои од институциите, така што сите мораме да бидеме вклучени во борбата за подобра Македонија.